Значи се наоѓаме на местото каде што вчера беше испуштена вода според ваше тврдење од депонија Дрисла. Кажете ми што се случи вчера, бидејќи се уште се чувствува неподнослива миризба покрај Маркова река. Ова не е само моје тврдење, тврдење на инспекторите што искочија на терен утврдија дека е црна водата, еве уште е црна водата. Ја испуштија водата, има брана во Дризла депонија, огромна брана каде се собира и седокот, и тие ја пуштија водата овде затоа што во четврток, тоа е утре, планира да дојде државен инспекторат. И затоа тие ја испуштија водата да бидат чисти, да бидат легални, да докажа дека се легални. Али ние фативме во река, имаме снимки каква беше реката и колку беше црна вода овде низ поток и во самата река. И еве го сливникот. Ова е сливник. Од горната страна е чиста вода. Од долната страна уште се загадува, еве може да видите, и вториот ден се загадува со црната вода. Кажете ми, ѓубрево кое што се гледа во реката, дали доаѓа паралелно со водата? Да, некои делови доаѓаат, а некои селаните кажуваат дека од ветерот, пошто депонијата е доста блиску овде, ветерот што дува, не беше покриена депонијата, ветерот дува и ги носи најлонските кеси овде, а има и несовесни граѓани, мора да признам, што фрлаат отпад во река. Сених во неврзан муабет ми кажа дека последниве неколку години, последниве 6-7 години откако има неконтролирано испуштање на вода, како што велите од Дрисла, дека имате епидемија на канцер. Од 100 куќи податокот кој што ми го даде, веќе 24 мртви, има и 9 заболени. Кажи ми, дали само за одреден тип на канцер станува збор и што се случува? Имате ли некакви медицински докази дека се тоа е поради загадувањето? Има медицински докази, ќе ви испратам слики или документи, ќе ги скопираме како сакате. Од секој поединачно човек што умрел од канцер на главната улица, испод депонија, тоа е 200 метри над воздушна линија од Дризла депонија. Ќе ви донесам докази, извештаи од сите починати од канцер. На мене ми е најжал, како да се изјаснам, мене ми е многу жал за децата што починале од канцер. Починаа 2 девојчиња. Едното девојче имаше само 13 години, а другото девојче од моје мало почина од 15 години. Имаше 15 години. Претежно умира народот, починува народот од канцер на бели дробови. 24 души почина од канцер на главната улица, 9 души се заболени моментално, од сите имам документи, ќе ви ги приложам. И со тие документи јас мислам дека ќе успееме нешто да направиме, ќе докажеме дека е од Дризла депонија, од тие миризби од озгора, од медицински отпад, што се пали нелегално медицински отпад, што немаат филтери. Јас мислам ќе се потрудиме и ќе успееме и нема да одустанеме, ќе идеме до крај, а какви резултати ќе имаме, тоа не знам, тоа само Господ знае. Зошто овој изминат период дали е влошена ситуацијата од претходно? Вчера имаше пожар, во исто време се случи истекување на реката. Што се случуваше изминатиот период? Имаше ли почести испуштања поради тоа што имавте протест или едноставно прекипе лончето, како што вели Македонецов, па во моментов сега се случува? Па искрено ти кажам, откако направивме протест, после протестот све се случи. Прво ја пуштија водата да истече, да бидат легални, потоа се запали случајно. Тоа секогаш се пали кај нас во Македонија така. Кога треба да се донесат некои докази, да дојде државен инспекторат, јас имам докази, имам слики, како го затрупуваат медицинскиот отпад, го затрупуваат во кеси. Од разни институции ни кажуваат дека наводно го преработувале, али не е преработено. Не е преработено, не е се преработени, се гледа на слики, имам слики и од близу и од далеку. Вчера кај што беше запалено, јас сум убеден дека на тие места се е закупа медицински отпад и затоа е баш на тоа место запалено. Кај нас во Република Северна Македонија тоа се случува. Државата ни е преубава и многу добра и природата ни е многу добра, али луѓето што работат во институции не се баш најдобри луѓе. Не ја работат својата работа. Имате ли соработка, еве ги спомнавте државните институции во последно време, откако беше протестот и откако се најавува нов протест веќе во Батинци? Да, фала Богу, не поддржуваат и медиуми
и во државни институции, сите државни институции не искочија во сусрет до сега. Уште чекаме одговор од град Скопје, чекаме состанок со градоначалничката Даниела Расуска и тоа ќе видиме што ќе направиме. Ако не направиме, на 15 планираме, пошто ние дадовме 10 дена рок, ако не се испунат некои услови, најосновни услови, ние бараме само чист воздух и чиста еколошка средина. Доколку не се исполнат некои наши услови, на 15 овој месец планираме голем протест да направиме. Соработувате со невладина организација која што е поддржана од неколку амбасади во државава. Поставувате мерачи за квалитет на воздух. Може ли да ни кажете нешто за каков проект станува збор и дали имате соработка со скопските општини во тој дел? Со скопските општини допрва треба да контактираме, али поставивме мерачи за воздух синоќа. Моравме приквечер да ги поставаме и скришно ги поставувавме. Нема да кажам на кои локации, али Батинци веќе има мерачи за воздух. Ни ги донира од, ајде да не кажам од која амбасада. Ви благодарам многу.